Општина Струмица веќе трета година подред го објавува јавниот повик за ослободување од надомес за престој на деца од самохрани родители, од семејства на самохрани родители, и тоа во двете детски градинки, Детска радост и Виножито. Така да оваа мерка е многу значајна за нашата општина, бидејќи со тоа ја покажуваме преголемата заложба кога станува збор за ваквата категорија на лица. За семејства од самохрани родители ги сметаме децата кои што се од семејства каде што еден од родителите е починат или пак непознат, или пак е дете од разведен брак. На овој јавен повик можат да аплицираат сите самохрани родители кои што ги исполнуваат критериумите кои што се наведени во самиот јавен повик, кои што може да се најде на општинската веб страна, како и на социјалните мрежи. А документите кои што треба да ги прикажат, односно да се пријават на самиот јавен повик, е пријавата која што можат исто така да ја најдат на општинската веб страна, потоа да достават извод од детето на раѓање, потоа износ од минимална просечна плата која што ја има самохраниот родител за изминатите 3 месеца, како и доказ дека станува збор за категорија на самохран родител. Овие документи каде ги доставуваат кандидатите кои што аплицираат, дали до градинките или до локалната самоуправа? Значи, ние ги известивме и градинките, дека треба, нели, јавниот повик да биде достапен за сите самохрани родители, така да документите се доставуваат во архивата, во општинската зграда, во Општина Струмица, каде што сите спакувани документи, заедно со пријавата, ќе бидат доставени пред комисија, која што ќе биде назначена од градоначалникот на Општина Струмица, ќе ги разгледа истите, а потоа од 1. јануари 2024 година ќе важи ослободувањето за надоместок за престој на децата во детските градинки. Масалковска, за колка временски период ќе бидат ослободени од партиципација или пак од надомест? Дали тоа за одреден временски период или во текот на целата година? Како е планирано со јавниот повик? Ослободувањето од надоместок на градинката важи од 1. јануари 2024 година, заклучно 31. декември 2024 година. Минатата година колку родители ја искористија оваа мерка која што ја понуди Општина Струмица? Минатата година имавме 34 пријави, од кои одобрени беа 32 пријави, кои што ги исполнуваа критериумите кои што беа дадени во јавниот повик, а за таа намена беа финансиски потрошени 570 000 денари од буџетот на Општина Струмица. Масалковска, општината планира и оваа година да воведе субвенции или пак еднократна парична помош за прваче, новороденче. Дали минатата година и колку се искористени овие мерки? Можам да кажам дека Општина Струмица се наоѓа на врвот на општините во нашата држава, која што има најголем број социјални услуги и која што води најмногу грижа за ваквите категории на граѓани. Така да во 2023 година, значи вкупно 352 новороденчиња од Општина Струмица добиле еднократна парична помош во износ од 6000 денари или вкупно биле исплатени околу 2 милиона денари. Додека еднократна парична помош од висина од 2000 денари добиле 394 првачиња кои се запишале во општинските основни училишта и за кои вкупно биле исплатени околу 780 000 денари. Така да за овие категорија на граѓани можам да кажам дека од општинскиот буџет се потрошени вкупно околу 3,5 милиони денари.